Еве на назад во отвореното студио 1, како што може да видите и претходно најавивме, денеска се дружите со мене и со Елена Милошевска, но и со нашата гостинка Олга Петкова. Добар ден и добре дојда. Фала, добро ве најдов, фала на поканата, задоволство ми е. Така и нас ние. Поводот за твоето гостување е секако твојата прва книга, која што ќе има промоција на 4 април. Така. Ателието на Монмартр. Така. На Еве може да забележите. април, четврток во 20 часот во фоајето на Кино Фросина, МКЦ. Ќе ми биде драго сите да дојдете и сите гледачи кои што е во можност, ќе се дружиме, се надевам дека ќе си поминеме убаво. Олга, ајде од соред да започнеме. Од почеток. Така, она што е интересно кај тебе, млад писател, нели рековме прва книга, но од твојата 18-та година заминуваш да живееш во Виена, а сега веќе моментално живееш во Љубљана со своето семејство. Така. И си специјално дојдена во Македонија и за промоцијата. Така. Значи, од својата 18-та година заминав на студии во Виена, таму живеев скоро 7 години, таму и магистрирав и љубовта ме однесе во Љубљана, каде што го запознав својот сопруг и таму живееме веќе 3 години. Меѓутоа, книгата е пишувана на македонски јазик, заради тоа што јас сметам, иако зборувам повеќе светски јазици, германски и словенички, меѓутоа сметам дека најубаво можам да ги покажам своите емоции и да на еден начин манипулирам со јазикот ако е пишувана на македонски јазик. Така да се одлучив да ја напишам на македонски јазик и поради тоа е промоцијата во Скопје, меѓутоа секако во план сме да ја преведеме најпрво на англиски, а се надевам дека во брзо време и на француски јазик. Такви се плановите. Ајде сега да слушаме нешто повеќе околу содржината на книгата, од каде доби идејата да напишеш книга и слично. Значи, јас иако студирав економија и сум магистар по економија, мојата љубов од секогаш беше литературата и уметноста. Тоа ми беше пасија, страст моја. И никогаш не успеав да се остварам. И сега кога магистрирав и кога завршив со некои обврски, така да речам, да се изразам што ги има во животот, решив дека е време да си се посветам и да направам нешто лично за себе. И тоа беше мотивот што ме натера да ја пишувам книгата. Инаку, пред да почнам, тоа е важно да кажам, пред да почнам со пишување, живеев 1 месец во Париз поради истражување кое што ми беше потребно за книгата. Заради тоа што освен што внатре обработува и љубовна приказна, книгата е фокусирана на уметноста, на француската уметност и сите факти кои што говорат внатре за сликарството, за литературата, се вистински факти, собрани по старите париски музеи. Одлично. Така да тоа е интересен факт што можам да го кажам, дека освен тоа што ќе се забавувате со книгата, може и да се научи многу од неа. Да, ќе има веројатно сега кој што се да читаме, но Олга ја има ли љубовта во книгата? Љубовта ја има насекаде, ја има и во книгата, се разбира. И љубовта, како што кажа мојата промоторка од мојата издавачка куќа Култура, рече љубовта во твојата книга е слоевита. Сега јас не знам, она така ја доживеала, меѓутоа вистина е. Обработува и една љубов со постар човек и една љубов девојката во романот. Има и друга љубов со едно момче сликар од Париз. Зошто Париз? Дали можеби токму заради тоа важен или како град и на љубовта, но и уметноста и најверојатно во тие две нешто и другото. Значи, јас сум заљубена, веќе кажам, јас сум заљубена во Париз, во францускиот јазик и во француската култура. Париз е за мене, имам на многу места отидено, меѓутоа Париз е за мене дефинитивно најубавиот град на светот и не толку поради, не знам, сите очекуваат дека нешто посебно ќе видат, не, за мене најубав поради шармот. Има некоја посебна магија која што се енергијата што се чувствува и Париз од секогаш за мене бил инспирација.
И мислам дека Парис на еден начин се поврзува со љубовта, со уметноста, со добрата музика и поради тоа случувањата во книгата се главно во Парис, меѓутоа има и во Виена дел, меѓутоа е сконцентрирано на Парис. Ева ни даде повеќе објаснување во однос на тоа од каде си црпела инспирација, од Парис и слично, нели град на љубовта. Меѓутоа колку време работеше на книгата? Напорно ли беше да се пишува? Да, ќе ви кажам дека на книгата јас работев вклучно и со еден месец што живее во Парис, 6 месеци е книгата пишувана. Пишував секој ден наутро од 8 до 4 попладне. Тоа беше дефинитивно еден од најубавите периоди во мојот живот, морам да кажам, и кога завршив ми недостигаше. Книгата е создадена најпрво со многу љубов, меѓутоа и со многу труд. Книгата, верувам дека тоа читателите ќе го препознаат. Спомена дека Еве си станувала од 8 часот изутрина, си пишувала, меѓутоа дали секој ден имаш инспирација и што во овие моменти кога можеби не си имала, како тогаш работеш? Морам да кажам дека инспирацијата, начинот на кој што јас создавав, јас не сум. Ова е моја прва книга и ќе зборувам само за неа. Сега да кажам, јас не сум автор што сака да оди по шема. И се разбира, јас ја добив идејата во глава. Додека бев во Парис, таа идеја созреваше и растеше. Меѓутоа немав јас шеми како сега точно ќе биде, секој момент точно да го осмислам. Кога седнував и пишував, инспирацијата сама доаѓаше. Концептот постоеше. Не ми недостигаше инспирација додека пишував, не ми недостигаше затоа што идеите само навира. Концептот беше тука, постоеше, идеите само навира. Единствено што ме спречуваше што веќе не можев да седам, грбот ме болеше после 8 часа пишување и морав пауза да правам, инаку инспирација не недостигаш. Меѓутоа, ете, со љубов, со трпение, сепак на крај се исплатело целиот тој труд и тие 6 месеци кои што си работела на книгата. Оно што исто така ме интересира, компетентна си во овој однос, дали возможно да се направи некаква паралела или компарација? Споменавме ти сега функционираш и живееш во Словенија, претходно во Виена, значи си имала можности да ги искусиш или начинот на функционирање во тие европски земји. Каков ти е впечатокот, односно како ти изгледа во просторот кај нас во однос на изразување на млади писатели, па и цел тој дел, уметничката фела? Сметаш ли дека се остава доволно простор или секогаш? Смеам да бидам искрена така? Апсолутно. Ќе бидам. Значи, вака ќе кажам. Не знам зошто, меѓутоа имам впечаток дека во Македонија постои некаква аверзија према македонските автори. Не знам зошто, секогаш, па зборувам и јас можам да кажам, и јас кога бев читател, не знам зошто секогаш прво на полицата ја земав книгата од странскиот автор. Така е. Секогаш мислев дека во македонските автори можеби не постои доволно квалитет, меѓутоа кога почнав јас сама да пишувам, почнав исто така да ги истражувам македонските автори и да читам од нив и бев изненадена колку квалитет постои и жално е што Македонија не е повеќе развиена во однос на читањето. И веќе кажам во Виена. Во Виена младите во подземна железница кога се возат, не можете да видите млад човек без книга во рака. Така, тоа е практика во сите западноевропски земји. Јас за Виена можам да кажам со сигурност. По парковите насекаде луѓето се со книга во рака. Да, не се одделуваат. И мислам дека тоа многу придонесува за да се дигне културата на младите, културата на еден народ на повисоко ниво, затоа што јас сметам дека и такво е моето искуство и тоа сакав и со мојата книга да го постигнам, дека книгата освен што те забавува, треба да имаш чувство кога ќе ја прочиташ дека знаеш нешто повеќе. Оваа книга е таква. Освен што ќе ве забавува, ќе имате чувство дека сте побогати, ќе научите нешто од неа и за мене е тоа важно. Јас кога читам секогаш барам некоја книга што нешто повеќе ќе ме научи и ќе немам чувство дека само сум го изгубила времето читајќи ја. Кога спомна
дека еве низ целиот твој, да речеме, образовен процес, може би претходно не си посветувала доволно внимание на македонските автори. Да, за волја на вистината голем е случајот, верувам и со нас е таков. Ме интересира сега, имаш некакви омилени ти лично да земеш, да преферираш дали за македонски? Па македонска литература, странска евентуално нешто што онака ти е омилен автор, да речеме, во моментов или дело? Имам, ке кажам, значи ненадминлива поезија за мене не е само од македонски, него и од светски размери, единиција на Петре Андреевски, ненадминлива. Исто така од помодерниве го сакам Венко Андоновски. Многу е супер, меѓутоа ние од култура имаме и Ксенија, многу добро пишува, има една млада авторка Милана Митовска, супер пишува, ја открив случајно кога почнав да ги истражувам македонските автори, така да имаме и ние квалитетни автори. Меѓутоа, сепак може би свеста кај младите и општо кај граѓаните во Македонија е на задоволително ниво или не? Па јас би сакала да кажам да, но мислам дека секогаш можеме да се трудиме повеќе и јас сакам да верувам, јас искрено сакам да верувам дека во нас постои потенцијал и дури оној процент малку што што сме, ајде да кажем, јас да заставам дел од таа група, што сакаме да ја подигнеме културата на повисоко ниво, мислам дека ние треба со нашиот пример да доминираме и да покажеме дека може и поинаку, не само овде во Македонија, на тој начин со подигнување на културата на повисоко ниво ние се презентираме и надвор од Македонија, во светот. Така да, затоа и прашав околу доволниот простор, дали воопшто постои, бидејќи за волја на вистината во ово отворено студио сме имале секогаш различни гости, па и од ваков калибар, со кој што често сме се извинувам, често сме коментирале и за, да речеме, делот во однос на третирањето на македонскиот јазик и во однос на поддршката за младите писатели, токму затоа не случајно те прашав како ти гледаш, но да кажам, се извинувам дека креативна мисла во Македонија постои. Баш денеска зборевме со мојата издавачка куќа култура и ми рекоа дека они на месец добиваат 10 ракописи, замислете си колку е тоа креативно изразување на младите автори. Јас не знам од каде доаѓа таа дискрепанца помеѓу тоа толку луѓе креативно да сакаат да се изразат и да пишуваат и читателската публика можеби на некој начин да е лимитирана. Тоа во мојот се уште не сум успеала да си објаснам како е тоа возможно. Пред крај на разговор би те запрашале, односно каде се гледа Олгица во иднина, да речеме, ќе останеш посветена, верувам, во творењето, можеби за некој очекуваме некоја друга книга од така? Да, се разбира, ова е моје прво дело, меѓутоа сигурно не и последно. Веќе работам, на почетокот сум, имам напишано само 20 страни, меѓутоа веќе работам. Зашто станува збор? Сосема различна тематика од ова, сосема различна. Ке видите, прочитајте ова. За следната се уште е рано било што да кажам, меѓутоа ќе биде сосема различно од ова и да, никако ова не е мојата последна книга. Се гледам себе си како автор, мојата желба е да книгите мои или дел од нив или ова се преведат, како што реков, и на други јазици за да може да стигне до пошироката читателска публика. Така, Олга, ти благодариме на денешното гостување. Ви посакуваме сега како успешна промоција. Се надевам се гледаме и здравие Божа со втората книга. Ќе ни гостуваш повторно. Благодарам многу. Благодарам. А ние ќе направиме тука, почитувани, кратка пауза и потоа се враќаме назад во студиото и следно е Елена Дејан Андоновиќ со анализа на вестите од светот. Така. Во денешното шоу ќе гледате. Љупчо, не си здрав едно, доволно беше две. Значи јас сум тој
кој во 5-6 деление ја спремил парите со тепувачка во основна школа. И од тогаш знам дека со тепувачка парите, не само што го изглумив тоа со украдениот нож од дома, скриен, да се заколам на крајот. Гласот, мене ми е речено од компетентни луѓе, не од мене, ни ти погрешно да ме разбереш, ни нашата публика. На тендер не се добива. Ексклузивно телевизиско соочување во Правда и неправда меѓу Кираца Трајковска, поранешен втор човек на Фершпет, и Златко Тодоров, архитект и собственик на Кубус Инженеринг. Во разговор со Гордана Дувњак ќе ги разменат аргументите околу тоа кој кого измамил во меѓусебните должничко-доверителски односи, каква е улогата на банките, одот низ судските лавиринти, палењето на джипот, па се до насилното изфрлање од станот со помош на извршители. Бидете со нас вечерва во 21 часот. Та не дека криеме нешто. Не. Председателот постапува со пошироко толкување на Уставот, има апсолутно право за тоа. Да, точно така. И тама работа да нема. Секоја среда со мене Сашо Ордановски во печат на неделата заедно со моите гости да ставиме печат на настаните. Спремете се! Започнува најурбаната тим баскет лига во организација на Партизан Водно Санс, која ќе се емитува и на најурбаната телевизија 1 ТВ. Ќе учествуваат 16 екипи, преку 250 деца од 13 училишта во град Скопје. Надпреварите се играат на мини кошеви со мини баскети, наменети за деца од 6 до 14 години. Во организација на Партизан Водно Санс, секоја недела во 14:15 часот. Тим баскет лига само на 1 ТВ. За предизвиците со кои се соочуваат нашите репрезентации, клубови и спортски работници. За успесите, за поразите, за проблемите, но и за рекордите. Повеќе теми во 1 час анализираме, најавуваме и представуваме. Неделен сублимат на настаните од меѓународниот спорт. За најверните и најупорни гледачи, награди од нашите спонзори. Секој петок на 1 ТВ од 21 часот. Гледајте Спорт 1. Во денешното шоу ќе гледате. Любчо, не си здрав едно, доволно беше две. Значи јас сум тој кој во 5-6 деление ја спремил парите со тепувачка во основна школа. И од тогаш знам дека со тепувачка парите, не само што го изглумив тоа со украдениот нож од дома, скриен, да се заколам на крајот. Гласот, мене ми е речено од компетентни луѓе, не од мене, ни ти погрешно да ме разбереш, ни нашата публика. На тендер не се добива. Ексклузивно телевизиско соочување во Правда и неправда меѓу Кираца Трајковска, поранешен втор човек на Фершпет, и Златко Тодоров, архитект и собственик на Кубус Инженеринг. Во разговор со Гордана Дувњак ќе ги разменат аргументите околу тоа кој кого измамил во меѓусебните должничко-доверителски односи, каква е улогата на банките, одот низ судските лавиринти, палењето на джипот, па се до насилното изфрлање од станот со помош на извршители. Бидете со нас вечерва во 21 часот. Та не дека криеме нешто. Не. Председателот постапува со пошироко толкување на Уставот, има апсолутно право за тоа. Да, точно така. И тама работа да нема. Секоја среда со мене Сашо Ордановски во печат на неделата заедно со моите гости да ставиме печат на настаните.
Да, почитувани гледачи, по кратка пауза откако испративме нашата гостника, ние се враќаме повторно тука во отвореното студио 1, каде што и овој пат во редовен термин со нас е колегата Дејан Андоновиќ. Добар ден и добре дојде. Добро ве најдов. Со кои што повторно ќе ги анализираме вестите од регионот, но и од светот. Стандарден термин. Секако стандарден термин. Би почнале од Турција. Актуелно е таму дека имаше избори, односно се уште се бројат резултатите од изборите во недела. Партијата на Ердоган победи, но она што е проблематично е дека загуби во некои клучни градови каде што победи опозицијата. Би рекол дека загуби во најголемите градови, особено што откако самиот е даде изјавата дека оној кој ќе победи во Истанбул, ќе победи во Турција, се чини дека загуби во Истанбул. И денес како анализираме одгласот од изборите кои беа локални во Турција, зошто бидејќи таму се случи мал пресврт, партијата на Ердоган, партијата на правдата очигледно почна да ја губи онаа голема доверба која имаше во Турција изминатите 10-12 години, особено што ќе споменам дека Турција и неговата партија не е само локален играч во Турција и турски политички од политичкиот живот на Турција, туку е регионален, па би рекол и глобален играч, значи доколку Ердоган почнува вака да ги губи изборите, практично полека доаѓа и до промена на политичките случувања во Турција. Го споменувам ова бидејќи тој загуби во главниот град Анкара, загуби во Измир, битката беше околу Истанбул, се уште не се објавуваат официјалните резултати, но се знае дека Ердоган според 90% од изброените гласови губеше околу 20.000 во однос на опозицијата. Денеска според некои медиуми сепак се уште не е потврдено, пак ќе кажам, го загубил и Истанбул, што само укажува на фактот дека Турција, односно Ердоган полека, но сигурно можеби пак ќе кажам, не е почеток на крајот, но е крај на почетокот на неговото владење, а тоа негово владење е под лупата на западните сојузници пред се и на Русија. Да подсетам дека Ердоган ја смени политиката како земја членка на НАТО, како земја која долги години не може да влезе во пристапните преговори на Европската Унија, па оттаму и стана и евроскептик, а и антизападно ориентиран и полека почна да се приближува кон Русија и Владимир Путин. Денеска дојде дополнително уште една со ракетните дојде уште една закана од Западот, да подсетам дека Турција како земја членка на НАТО би требало да е ограничена да набавува воена и секаков друг тип на оружје и воена опрема од земјите членки на НАТО и западните држави, но тој одлучи на некој начин, пркосејќи им на западните сојузници, да ги набави оние легендарни високотехнолошки ракетни системи С-400 од Русија, што откако најави дека ќе ги набави од Русија, доби закана денеска, ми се чини, од Соединетите Американски држави, дека нема да ги испорачаат резервните делови и друг тип на војни воздухоплови од типот F-35, што се стандардни авиони на земјите членки на НАТО, што само кажува дека се продлабочува јазот на Ердоган со западните земји. Ќе подсетам дека Ердоган и Анкара е од онаа страна на глобалниот свет со Москва и Пекинг, наспроти западните сојузници предводени од Соединетите Американски држави, како што беше тоа околу Сирија, како што тоа беше околу Венецуела, го поддржува актуелниот Мадуро наспроти прозападниот Гуидо. Она што исто така последно е дека Ердоган на некој начин цело време е на линијата на Москва, што дополнително ги прави проблемите. Ми се чини дека тоа се одрази на овие локални избори. Не сакав да ја наметнам втората тема во однос секако актуелен на цел период овој Брекзитот, не може да не го споменеме. Не можеме никако, бидејќи се гледа некаков крај, па макар и лош. Ама и се проблематизира. Но дали на почеток да го погледнеме прилогот? Да ни го објаснат колегите од ДЕСК што се случило, што е ново, па ќе го прокоментираме. Па ќе го прокоментираме, да. Излегувањето на Велика Британија од Европската Унија и посиноќешното гласање останува во ќорсокак, откако британските парламентарци не изгласаа ниту една од опциите за Брекзит. Британските пратеници не успеаа да обезбедат мнозинство ниту за еден од 4 предлози за излегување од кризата во однос на Брекзит, меѓу кои опцијата за останување во Царинска унија со Европската Унија и нов референдум за членството на Велика Британија во ЕУ.
Претениците од опозицијската лабористичка партија беа повикани да го поддржат планот за примена на така наречениот норвешки модел, според кој Велика Британија би ја напуштила Европската унија, но би ја задржала слободата на движење и би придонесувала во буџетот на ЕУ. Овој предлог беше најблиску до обезбедување мнозинство, но опцијата е поразена за 3 гласа. Предлогот за потврден референдум за кој да е договор доби најмногу гласови, но и тој доживеа неуспех на гласањето со 292 наспроти 280 гласови. Да. Слушнавме информациите од прилогот и ајде да ги прокоментираме. Очигледно дека и по вчерашното гласање од фрлањето на клучните амандмани на Тереза Меј пред од страна на пратениците од британскиот парламент, Британија се поизвестно е дека како што тргнала работава ќе излезе без договор со тој така наречен тврд Брекзит кој барем во јавноста е прикажан како хорор и крај на еден политички систем и тоа токму не на било кој, туку Велика Британија. Ми се чини дека британците се уште, односно оној дел која поддржува Тереза Меј и незината влада, не ќе да отстапат од своите барања за како да Велика Британија излезе од Европската унија. Од друга страна денеска дојдоа големи критики од европјаните, од една друга страна која треба на некој начин да ги олесни преговорите и тврдоглавоста на британците. Ми се чини дека европјаните и британците сега ги мерат силите кој е посилен и кој по чиј ќе излезе целата оваа сага. Денеска австрискиот канцелар Себастијан Курц, кој на некој начин е еден од би рекол популарните политичари во Европа и порача на Велика Британија дека е време да размисли што планира и да ја донесе конечно одлуката што сака во иднина да биде. Сака тврд Брекзит, сака мек Брекзит, неки Брекзит, како една би рекол опомена до Лондон што дополнително ги разгори страстите во Велика Британија. Само да потсетам, Велика Британија како што изгледаат сега работиве, додека не се договорат или некои олеснување не добијат, мораат да ја напуштат Европската унија на 12 април. Доколку пак се договорат, тоа ќе биде 22 мај. Сега е 12 април, тој брзо ќе дојде и доколку не успеат ништо да се договорат, Британија ќе излезе со тој така наречен тврд Брекзит, а тоа значи напуштање на Европската унија без никакви договори со било кој во светот и ќе мораат, ми се чини од почеток да почнат се. Ако почнуваш од почеток, условите се сасвим поинакви. Затоа велам, ќе видиме како Велика Британија и како ќе заврши целата оваа работа. Повторно ќе кажам, не исклучувам дека може да падне и владата на Меј. А долго чекаме да заврши? Па долго чекаме. Добро е што не сме англичани, нив веројатно има малку подолго. Потешко. Во секој случај, напуштањето на Велика Британија од Европската унија само по себе еден процес кој ќе влијае на сите нас во Европа, а доколку дојде до тврд Брекзит може да се скомплицираат работите. Се надевам дека разумот ќе преовлада, но и на крајот на краиштата можно и да падне таа влада на Меј, пошто таа веќе најави своја оставка, доколку и излазат во пресред парламентарците и повторно ќе кажам, доколку дојдат лабористите, опозиционата партија, според најавите на нивниот лидер, тие ќе го суспендираат Брексит. Периодов исто така е да се актуелност на исклучувањата во Венецуела. Што денеска еве конкретно се случуваат, дали имаме некаква информација? Таму веќе подолго време се случуваат работи, од оваа би рекол географска дистанца сме осудени да ги следиме медиумите. Јас се трудам да ги гледам двете страни на медиумите, значи не само тие прозападните или не само тие происточните, но факт е дека таму во моментов како еден од би рекол контраударот на актуелниот претседател Мадуро е обидот да се дисквалификува само прогласениот претседател на Венецуела и актуелен претседател на венецуелскиот парламент Хуан Гуидо. Значи има обид да биде тој дисквалификуван. Денеска Врховниот суд побара да му се одземе имунитетот на Гуидо, што тоа значи, нели знаеме и по нашиве случаи овде, доколку му се одземе тој пратенички мандат од парламентот, тогаш ќе можат властите да го уопсат и да му судат, што е можеби најлошото сценарио, бидејќи така ќе се сруши еден обид за уривање на Мадуро, но и од друга страна може да дојде до граѓанска војна и да биде на некој начин причина западните држави да ја направат таа долго најавувана воена интервенција. Мандунович се добива впечаток дека во континуитет во Венецуела се држи тензична состојбата на еден или на друг начин. Дали станува збор за реторика на опозицијски лидери, премиери, без разлика првите луѓе на државата, на власта и на опозицијата, дали некако преку судирите, големите сили,
Јас мислам дека таму многу брзо, знајќи го манирот на западните држави, Соединетите американски држави пред се, таму многу брзо можеше да се заврши целата таа состојба, доколку Москва и Путин, па и Кина, Пекинг, владата во Пекинг не застанаа цврсто зад Мадуро да му ја заштитат неговата позиција. Инаку знаеме како иде тогаш, како идат тие работи кога Америка ќе се одлучи да урне еден режим, што го велат, или едно државно управување, а при тоа русите се воздржани. Тогаш се прави брза воена интервенција, тоа го видовме во Ирак, тоа го видовме во Афганистан, тоа го видовме во поранешната СРЈ, но ова сега што се случува во Венецуела е нешто друго, бидејќи Москва застана зад актуелниот претседател Мадуро. Ова е сценариото, она што го видовме во Сирија, а знаеме во Сирија како заврши работата. Главниот нивен претседател Башар ал-Асад не е урнат, иако сакаа да го срушат американците, бидејќи Москва е застана зад нив. Имаше крвава војна, имаше крвава граѓанска војна, но на крајот на целата оваа работа обичните цивили настрада, актуелниот режим остана, па сега уште верувам дека брзо ќе бидеме сведоци како тој Башар ал-Асад, кој пред 5 години требаше да биде урнат, ќе седне утре во Белата куќа и ќе преговара со Трамп. Зборувам хипотетички. Така ми се чини дека тоа сценарио е во Венецуела, но се знае русите каде застануваат за оние државни уредувања и претседатели кои имаат природни ресурси, конкретно во Венецуела знаеме дека Венецуела е држава со најголеми резерви на нафта и газ, па оттаму и рускиот интерес нивен човек да управува таа држава, за тие утре имаат поевтин енергенс. Ке видиме како ќе биде. Американците се подготвуваат за некаква воена интервенција. Веќе таму 2-3 дена траат улични судири на така наречена опозиција и полицијата. Банди има многу по улиците на Каракас, според извештаите, што дополнително на некој начин укажува дека има некаква увертира за обид, за правење на стравка и населението, кое треба да предизвика дајте, ама нека падне Мадуро, да се вратиме во нормален живот. Да, останува ние секако секој ден во отвореното студио еден да анализираме со тебе, Дијан, ти благодариме. И почитувани, со мене и со Елена си гледате повторно во 17 часот, но останете со 1 ТВ, за кратко следуваат вестите, најновите информации со колегата Александар Петрес.